10, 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
Знання – то сила, знання – то муки. Алло. Акнала па пукнала, Веронико. Аман! Толку ли тврдо спиеш? Глува ли си? Да не си умрела случајно? Ајде, бре, отвори пред врата со ме. Ајде да отвори да надрвиме по телефон. Отворено е, влизи. Е, извини што ти се развикам. Сев да не ја разбудам сестра ти, ми беше страф. Знаете, дека отворено не имаше да дзвонам. Што е? Ништо не си ми добро. Каква да бидам? Анис пак е во болница. Вчера пак имаше напади. Не можам више. Ајде, нема да се сехираш. Само здрави и среќа, се ќе се среди. Нема. Ајде сега ќе ти израдувам со нешто. Знаеш што? Се вработив. Ајде заблажи се, земи заблажи се. Нема да бидеш таква. Земи. Земи, ајде се вработив. Нема се сехираш, срекна звездо моја си ти. Нема, ќе се најди дарител и све ќе биде ок, само ти нема да ми бидеш ваква. О, кога ја со шестки успеав да се вработам, неко ти со десетки. Нема се сехираш, се ќе се среди. Дојди, дојди за текош, дојди. Ау, аман бе Вероника, бе, не си излифтирала 100 години овде. Шо правиш бе? Шо ти се случува на тебе? Ау. Леле, јас брзам. Морам да идам. Ајде, ајде, излези со мене. Излези од оваа дупка, види каква. Видиш убаво времето. Воздух ќе те фати надвор. Ајде, ајде, еве. Ќе дадеш и на Анис, ќе одидеш на посета од буница, ќе дадеш бејадерата од мене, ќе ја поздравиш. А, ајде, ја излегувам, те чекам надвор. Биди брза, побрза. Јас сум била низината срекна звезда. Добро. Бар никому не светам. Само не знам до кога. Здрави и среќа. Па како е тоа здравје кога немаш пари да си го купиш? Здравјето пред се, за мене важно е. Не сакам ја соја, свинско пак се гојам. Белковини и благо, да јадам не ми е драго. Животот е драг, да си млад и јак. Ај, роби, да бидеме ши. Ај, роби, да бидеме ши. Има убав ден. Поздрави, Анис. Се види.
се јавуваме да ви известиме дека не успеавме да најдеме дарител за вашата сестра. Може да се обидете со поднесување. Знаев. Добро. Барем нема повеќе да ја гледам како се мачи. Заглавен во калта на дното животот, сакам да заврши се. И што сега? Сега чекам. Чекам трето. Е, сега ќе го направам првиот чекор. Отворам, имам една тема, немам трема, слушај ке говорам за младината во градот. Скопска шема, доволно зборови нема, сакам да ги серам тато мати вода, синот прати вода и се рока. Со типови за трипови, но не знам до кога, па Скопје, Амстердам, а ти не си сам. Се дрогира кој ке стигне, зарем не ви е срам, батали сега за грам, збориме нокниот живот. Најдолно ниво, па Скопје до ни е сиво, рекетари на врата, интелигенција нула. Менаджери со авторитет, помал од мува, од зашпе врате во новој град, цела провинција дојде на мојот спрат, па ми се гади од тоа што ново се гради. И ми се гади од стари весиви згради. Во овој град бе брат е тафа, да си млад. Во овој град бе брат си фраер, ако си гад. Во овој град бе брат, сем е си во скопската младина. Е бате таквиот живот. Во овој град бе брат е тафа, да си млад. Во овој град бе брат си фраер, ако си гад. Во овој град бе брат, сем е си во скопската младина. Е бате таквиот живот. Дојде и мојот крај. Доволен е само еден здрав бубрег за да преживе. А ти имаш два. Ја не се пелам и не плачам, понекад се виткам, но не се кршам. Ја имам напред. Чека доле, слез иди, иди напред, ако го сакаш ке биде твое. Животот е борба, што треба да ја водим. Животот е камен, што треба да го путам. Животот е звезда, што треба да ја пати. Животот е магла, из која ти одиш. Немој да плачеш, ке ти се смеат. Немој да викаш, јас не можам.